Ред се редат скандалите околу пописот. Доволен број попишувачи нема. За оние кои веќе се пријавиле, нема вакцини, ниту тестови, а ќе влегуваат по домови кај заразени лица од COVID-19. Законското решение опозицијата го проблематизира. Власта вели попис има, бил статистичка операција. А од друга страна, првиот вице-премиер Груби од косовските политичари побара помош за попишување на албанската диаспора. Ваквите чекори на Груби, според поранешниот амбасадор Љупчо Арсовски, даваат предзнак на попишувањето како политичка, а не статистичка операција. Ова сега што се случува со изјавите на Груби и Османи и повикот на Курти од Косово за попишување го немало никаде. Тоа е мешање во внатрешните работи. Тоа е одскокнување од она што значи државност и ред во една држава. Тоа е паралелна дипломатија. Она што е симптоматично е што и покрај реакциите на јавноста и експертите, владата не гледа ништо спорно во тоа што го направил Груби. Секој повик за поддршка на пописот е плюс придонес кон успешноста на оваа статистичка операција. Ги повикуваме сите политички чинители, нагласно што можат да испратат порака за поддршка на пописот. Од владата повикуваат сите домашни политичари, вклучувајќи ги оние од опозицијата, да испратат порака до граѓаните за попишување. Но од опозицијата се цврсто на ставот. Пописот мора да се одложи. Во момент кога пандемијата со COVID-19 зема се поголем запад, ВМРО ДПМН упатува пораки за пописот да се одржи на есен, откако ќе се имунизираме. Среде епидемија инсистираат на пописот проста причина што тоа за нив не е само статистичка, туку политичка операција. Заради политичкиот пазар на Заев, Среденов, Брансу и илјадници новозаболени и десетици починати на ден, тие ќе испраќаат 5500 попишувачи од дом во дом и на тој начин ризикуваат да настане експлозија на заразата. И дел од докторите апелираат пописот да се одложи. Доктор Чибишев вели дека живееме во епидемиолошка агонија, а немаме вакцини. Побара Комисијата за заразни болести да донесе препорака за одложување на пописот, за да немаме човечки загуби.